собранието со употреба на сила не спречи да извршуваме нашата професионална обврска да известуваме од собранието околу седницата за донесување на буџет. Додека пратениците беа на сала, имаше обид со сила да ме избркат од галеријата без никакво објаснување. Дојдоа и со употреба на сила не изнесоа од галеријата. Ова е дно на неодговорно и обид на неодговорно однесување од власта, со обид да се пресмета со медиумите. Денеска тие што дадоа наредба да ги на ваков начин да се пресметуваат со новинарите, пратија многу грда слика во светот за Македонија. Ова е вистинската Македонија. Но, знаете како, сите тие, јас знам една вистина, дека тие што се занимаваат или што сакаат да се пресметуваат со медиумите, на крај завршуваат неславно.